Добро вечер. Јас сум Васко Евтов, овој мисијата во центар на канал 5 телевизија. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи во наредните 50 минути. И вие, и јас имаме право да знаеме вистината. Нов почеток на сезоната во центар, нов термин на емисијата во центар и ново дружење тама некаде до јуни-јули 2017 година. Ајде за почеток да видиме кој е и да го представиме гостинот на вечерта. Почеток на новата сезона на емисијата во центар, на барање на гледачите, интервју со Југослав Петрушич. Помеѓу двете наши емисии или двете наши интервју се случува многу работи, се случува многу настани, по мене клучен е пучот во Турција. Ајде за почеток, како тај Пердоган се спаси и пучот не успеа во Турција? За мене, односно по мене, све ово што сам нашо и видео у документима, односно у свим информацијама кои поседувам и кои имам, сматрам да се радило о луѓима кои су са Балкана покушали да направи еден државни удар према Ердогану и да е тоа рађено да би се преварили американци и руси. И да е тоа чист... Кој ке речете од Балканот? Тоа значи луѓе су потекло од Балканот, кои се сега дел од естаблишментот во Турција. Тако е. Тоа су турци са Балкана. Ако... Или како тие нарекува Румелија? Можемо и тако да их назовемо. Они у задњих можда неких 600-700 година су најутицајнији у Турској, односно у Турској војсци и тако дали. И сви добро знамо да Турска војска и данас држи највеќе делове власти, односно полуга у Турској, односно помаже преседнику да буде. Ето, господине Петрушич, се извинам тука што ја прекинам. За нашите гледачи е многу важно да знаат дека некаде 90% од големите везири во Турција се со потекло од Балканот. И клучните играчи во градење на Османската империја се со потекло од Балканот. Паргали Паша, Мехмед Паша Соколович и така натаму и така натаму. Некаде една третина од жителите денес во Турција водат потекло од Балканскиот полуостров. Затоа и ова ваша теза е интересна за да можеме да ја продлабочиме, бидејќи во историјата на Турција и во денешна демографија на Турција Балканот учествува апсолутно со огромни количини. Ајде да се вратиме само неколико месеци уназад. Дали е тачно да Ердоган подржал Босну и Херцеговину и дошу у Сарево? Така е. Дали е дошу у Санджак? Така е. Дали е био у Тирани? Така е. Али они нису били задоволни неговим разговорима, односно пропозицијама кој е дао. Одмах неколико месеци после тога извршен е државни удар. Прво су натерали турке да обори еден руски авион, ако се сеќате. И настои озбилен конфликт измеѓу Русија и Турске. После тога Ердоган је дошо на Балкан и подржао све балканске земље кои су за њега, мислим како ми то кажемо, кои су протурски расположене. Албанију, Санџак, Косово и Босну и Херцеговину. Огромни сто територија са великим људима. Зашто данас ви чуте с тих територија? Значи, ве сметате дека луѓе со потекло од Балканскиот полуостров учествувало пучот против Ердоган? По мене ти луѓи су били главни организатори и само због тога пуч не успео, затоа што е био на маргинама тога, јер су они увек били преваранти. Добар дел њих е само зарад тога, пошто се слабо кретала та политика на Балкану, односно ние давала онај продукат кој су они хтели, нису дошли на она места на која су они хтели, односно нису се брзо развијали на Балкану и успели да заозму у данашње време да разбију многу брже Грчку, Македонију, југ Србије, односно саму Србију, и да са избеглицама уђу максимално кроз Европу и да запоседну ове територије на еден брутален физички начин кој су предвидели. Јер добрим делом Ердоган је пристао да тоа заустави. Његова цена, односно покушај његове дестабилизације војног пуча је дошло због тога са ових територија. Значи, бидејќи Ердоган всушност не ги исполна нивните радикални планови и стратегии, затоа и беше обидот за негово соборување од луѓе кои потекнат од Балканскиот полуостров. Тако е. Али... Тие 26.000 луѓе кои денес се апсени во Турција. 26.000 луѓи е ухапшено и веќина е са наших територија. Веќина школа са наших територија, од Балканских турака е затворена тамо. Веќина полицајаца, војника, односно политичара, луѓи, суда и тако далје, имају наше порекло. Кад кажем наше порекло, са наших територија. Па дури турските медиуми излегува со информација дека во најголем дел меѓу уапсените генерали се наоѓаат албанци кои се со потекло од овие простори. Два албанска генерала поуздано имам извори да се учествувала у организацији овог војног пуча. Има еден трет генерал албанец кој е пребеган. Имињата на двајца албанци се спомнуваат и се кажуваат, меѓутоа има трет албанец кој е дел од турскиот воен естаблишмент кој има пребегано, кој има избегано, кој не е уапсен. Они су тражили да он буде враќен у Турску. Чак су тели дипломатски скандал да направи, после се одустали.
čitava ta priča imala za posljedicu da su svi ovi ljudi koji su pokušali ovaj puč bili u suštini, za sebe su radili privatno. Na veoma niskom i malom intenzitetu nivoa su to radili, jer Erdogan je već bio gotov. On je pobegao. Čak nisu ni imali informacije šta se dešava. I prvi put, kod muslimana, vojska izlazi na ulicu da ne upotrebi silu. Hoćete da mi kažete da petro, šestro ljudi, desetro koje je stalo ispred tenka je moglo da zaustavi te jedinice? Svako ko poznaje tursku vojsku, i ko poznaje turske generale, i ko poznaje njihovo uređenje u vojsi, zna da su ti ljudi izašli na ulicu i da su imali nameru i znali šta hoće, sve bi zbrisali u tom naletu i niko ništa ne bi video od informacije ni novinara. Znači, da rezimirame, Amerikancite i Rusite ne stojat za puča dvo Turcija, ne stoji ni turski od generalštab i turskata armija, toku stojat reslovi na turski od establishment, prvenstveno vojskata, koji su se potekli od Balkanskog polostrova. Tako je. I zato pučot ne uspeva. Jeste, ali Erdogan sada je došao u situaciju da nikad više ne može da povrati svoju stabilnost, odnosno samo je pitanje dana kad će kod njega doći do ozbiljnih građanskih nemira, odnosno do građanskog rata, koji za posljedicu će jednog dana imati promjenu vlasti u Siriji, opkoljavanje Izraela, odnosno dovođenje Izraela u situaciju da mora oruženo da se brani i prenošenje tog konflikta na Balkansko poluostrovo, dobrim delom, možda početkom nekog novog rata, slabijeg intenziteta, koji će dovesti do toga da ovi događaji budu uzrok svega toga, jer ta nestabilnost koja se desila u Turskoj ozbiljno preti Balkanskom poluostrovu, odnosno Balkanu, a i samoj Evropi. Veladeka, 10% od turskata flota ili turskata mornarica je iščeznata. Дека се исчезнати многу хеликоптери и дека се исчезнати многу авиони. Дека во најголем дел таа флота, тие бродови, тие авиони, тие хеликоптери има завршено во Грција. Па, слушате, нису то видео игрици па да они могу да нестану. Сви добро знају кој, како и на кој начин транспортува те бродове. То може само у едној доброј организацији да то буде одведено, однешено, односно да не буде уништено кад иде према Грчкој. Pa nisu to, ne znam kakve igrice, Turska je jedna ozbiljna armija, ona ima tako ozbiljna sredstva da sve te brodove presretne, ima radare, ima sisteme odbrane i tako dalje. Taj vakum u kome se nalazila čitava ta priča je mogu da se desi. Od koga? Od generala koji su bili na najvišem nivou. Ali koji nisu bili podržani. To se radi o ta dva albanska generala. Kad kažem albanska, sa Balkana. Nećemo da pričamo o Albancima, nego sa Balkana. Zato što nisu samo bili albanski generali, nego postojala još neka druga struktura iz Bosne i Hercegovine i tako dalje. Ali te strukture su bile u samom vrhu vojske. Tako da vojska nije znala gde je, ni šta da radi. Dobro, što pravi Erdogan? Njegovo nema nekoliko dana, se nalazi u jedna limbo situacija. I što je neophodno, na primjer, ko se pravi jedan državan udar ili vojen puč, da može da bide efikasan? Vi, znači, ste rabotili, ste funkcionirali u mnogo ovija muslimanski, arapski državi, pa duri ima informacije deka nekada je 89. godina ste bili u Romanije ko se pravi oni prevrati Kopagija Čaušesku. Što je neophodno, na primjer, da bide napraveno za da uspije jedan vojen udar ili državan puč? U onog momenta kad se desi bilo kakav prevrat u državi, mi smo imali 1000 puta situaciju u našim zemljama da budu ogromne manifestacije, pobune i tako dalje i sve ono što se dešavalo kod nas, odnosno što se dešava u tim zemljama, oni ga zatvore u jednu zgradu i prenose mu onu informaciju koju imaju. Ta informacija obično nije tačna. I nisu tačne te informacije, odnosno filuju ga s tim informacijom dok ne vide šta je. Neće ga drža zatvore. Igor Bačov, na primjer, vojalta, ko se pravi državni udar u Sovjetski Sovjet. On je pokušao da napusti Tursku. Erdogan. Tako, u više navrate, pokušano sa više zemalja da pregovara. Do deka traje, pobedo za državan udar. To možda radi samo preko Ministarstva inostranih poslova. Ministarstvo inostranih poslova je bilo ključ manipulacije tada prema Erdoganu. Njegovo Ministarstvo inostranih poslova. Čitava ta priča se svodila na to da 99% oficira u Turskoj, odnosno policijskih oficira i ostalih organa bezbednosti, nije htjelo da učestvuje u puču. Da je htjelo, on ne bi ni postojao. Znači, bara azil, според некои информации во Германија, не сака Германија да го прими. Бара азил во Америка, не сака Америка да го прими. Дури има информација дека барала азил и во Москва и во Русија. Гледајте, све ове земље су имале интереса да се тако понаши. Турска е многу озбилна и многу велика земља. Ко би поверувао да Ердоган ќе да тражи азил? И зашто га тражи?
Mnogo su veliki to ciljevi i mnogo veliki ljudi. Turska je jedna od najozbiljnijih zemalja na svetu. Njena istorija, njena kultura, njena sila. Bila deka tajnata služba na Turciji, jedna od trite najjakih tajnih službi u svetu od ovog momenta. Jedna od tri službe koja je umešana u sve. I svašta. I svuda ima svoje ljude. Znači, mi ne možemo da zanemarimo tu silu koju ona nosi. I sada vam neko kaže večeras, zvao je predsednik Turske i on hoće da napusti Tursku i dode u neku zemlju. To samo čovek možda misli da je neka šala. I to ozbiljna šala. Ako delo te turski brodovi, turski helikopteri, turski avioni završi во грчките пристаништа и грчките американски бази, тогаш тука се постава прашањето дали тој судир помеѓу Турција и Грција. А такви форми на судир имавме видено многу пати во текот на историјата или последните 50-60 години, вклучително и 1923 година, кога Турција всушност во битка со Грција го исчистува тој брег на Мала Азија, и тоа Грција никош не има просторно на Турција, ниту пак има прежалено територијата на Мала Азија, кај што се случува најголем дел од грчката историја, дали тој конфликт помеѓу Турција и Грција е само прашање на време и нешто што може да се очекува во наредниот период. Добро, ќе дозволи ли така тие бродови да му завршат у Грција, тие хеликоптери да завршат у Грција, тие авиони да завршат у Грција? Знаете, дека се уште постоја одредени спекулации, дека не знам, имало обид за соборување на авионот на Ердоган, дека имало вакви или онакви некои планови, излезе грчкото министерство за натрешни работи, грчкото министерство за одбрана и покажа дека воопшто не имало никаков обид за собрување на авионот на Ердоган. Брдови значи Грција ги има тие информации, значи грците ја снима целата ситуација. Ти бродови су завршили одакле су и дошли. Онај кој им е дал те бродове ставио ги у своје базе. Луѓи кои су им дали те бродове, сад су им узели те бродови и ставили ги у своја база. Што ќе прават американците? Nisam ja rekao Amerikanci, ja samo kažem ljudi koji su im dali, oni su im sad uzeli. Ali ne samo to, nisu im oni samo to uzeli. Znate, nije gi pocenujem Amerikancite. Ili našite procenke se deka gotovi se ko, Amerikanci? Samo što ne propadne ili taka natamo i tamo. Deka Putin je veke evo polna kondicija. Samo vi imate različno tolkovanje. Jedan del od prethodnog intervju ne go puštivme. Evo, toj del od toj intervju vi je govorevte deka Putin v sušnost е политичар кој нема да има долг рок на употреба, дека ќе заврши многу неславно и тоа од луѓето кои му се од најтесното обкружување. Се уште сте на тоа стоялиште дека Путин е, има многу велики терет на леќима. Сличен Ердоган. Путин е дошол у ситуацију где е од земја која е била на нули направио огромног гиганта. Многу велико. И он мора све тоа да држи со своја две руки. Има ли пари? Пошто такви гиганти само со пари. Не, он новац има. Нема луѓе кои хоќе да га прате. Ко тај Ердоган. И они, он, кад прави нешто велико, он мора да направи штету. Известни луѓе кои су изгубили таму кој он затворио, кој што е Хордовски, или да не улазим брезо. Сега руските служби излагаат со информација дека има 12 сериозни обиди за атентат врз Путин во изминатите 10 години. Путин е еден од најозбилниji кандидата кој може да парира свим силама на светот. Sasvim normalno je da ljudi rade protiv njega. Znači, sasvim, to je legitiman cilj. Pred jedan mjesec imaše ubistvo na njegovi odvozač i telohranitelj u centru od Moskva. Ljudi to pričaju. Ja mislim da čitava manipulacija oko toga je sasvim prema drugoj strani okrenuta. Da on ne bi došao u situaciju u kojoj dolaze mnogi ljudi koji se ne razumeju u obaveštene rade, odnosno u svoju odbranu, mnoge stvari mogu da izgledaju tako kako izgledaju. Ja mislim da je on predupredio da mu se to ne bi desilo. Gde je u krugovima ljudi gde se on nalazi napravio mnoge stvari da bi sebe zaštitio. Ima li Putin moć gde drži vlast u Rusiji? On ima moć do jedne granice, ali nema naslednika. Šta je razlika između Putina i mnogih drugih zemalja na zapadu? Na zapadu imate 400 naslednika. A kod tog sveta hrišćanskog, odnosno pravoslavnog i tako dalje, uvek imate po jednog lidera koji vlada 10, 20, 25 godina i sačekaju i sklone ga. Oni ga skloni i naprave haos od tog čoveka. Tako i u mnogim drugim zemljama, to su veliki lideri, snažni, moćni. Pa i Turcija, iako ne je pravoslavna, iako je muslimanska država, isto je slučaj u Turciji. Ali Erdogan ima mnogo saveznika kao islamska država. Rusija, gde god zagrebete, neko ih udara po glavi. Kažite mi, koja država nije okrenula leđa Rusiji? Koja kad država nije okrenula leđa Rusiji? Zašto? Protiv svakog velikog džina se svi bore. Amerikanci su to odavno shvatili pa su drugačiju politiku uzeli. Oni su ih povezali kroz svoju tehniku, dali su im ovo i vezali ih da oni ne mogu da funkcionišu bez njih. Znači, stvar Amerike, Amerika ne vlada znanjem, nego tehnikom koju je podarila NATO snagama, instalirala se njihovim teritorijama, dala im sve to da bi ih kontrolisala.
jer ih ona kontroliše i njihove informacije i njihovo kretanje, i odnosno sve ono što oni rade da bi bili veliki, moćni u borbenim dejstvima, nisu mogli da kupe i da imaju to, ona im je to dala da bi mogla da ima. Da li ruski predsjedatelj Vladimir Putin može da očekuje slična sudbina kako taj Erdogan, i da li tija najavi da se slučili oko 12 atentati posljednjete nekoliko godini da bude eliminirana od političkata scena Vladimir Putin, može bi se predvesnik na nešto što može da se slučio u Rusiji? Što je se slučio su Putin i da li to može da očekuje sudbina na Erdogan? Ja ovdje razložno razmišljam iz jednog prostog razloga, jer današnjim sklanjanjem Erdogana sa vlasti Balkan će nestati. Kad kažem nestati, bit će progutan sa nekim događajima koji mi nećemo moći da pratimo, niti imamo snage da ga pratimo. Niti imamo novca, ni vojske itd. itd. Sklanjanjem Putina sa vlasti, odnosno njegovim uništavanjem sada momentalno i pravljenjem konflikta prema njemu, dovešemo opet naše teritorije u jedan podređeni položaj da će nas svi udarati po glavi, a migracija ljudi iz islamskih zemalja će nas progutati. Kraj od Erdogana je samo prašenje na vreme svega. Koliko rečem prašenje na vreme, to ne znači utre, to ne znači zautre. Međutim, to je veke finale na jedan proces koji veke podolgo vreme traje. Erdogan nije samo obavešten, inače njegove vladavine je došao kraj. Na sve ovo što se sad dešava u Turskoj, on ne može da povrati ništa. Niti stabilnost, niti ekonomiju, niti da vrati turiste, niti da pokrene industriju, niti da vojno bude saveznik ni NATO ni Rusiji. On ne može nikome. Niti može da bude prijatelj sa Sirijom. Niti može sa Kurdima. Duri Viladika, nekada 40 milijardi dolari ki ima prihod Hrvatska, Slovenija i to je delna Jadranskata obala, uključitelno i Albanija, narednata turistička sezona, bideki poslova što se slučuje svega v Turcija, site tije građanske nemiri koje se očekuvat, jedna nestabilnost koja generira ili efektira režim od Erdogan, neka ovi jadranski državi ki imat barem 40 milijardi dolari prihodi po narednata godina, tokmo poradi krizata v Turcija. Ajmo da se vratimo malo na pre Turske, na Egipat, Maroko i Tunis. Jesu su isto uradili. Tako. Ko ide sad u Egipat, Maroko i Tunis? Oni su živjeli od turizma. Tako je. Ko ide kad je bila glavna kriza u Grčkoj? O, mali broj, sve manje i manje opada. Tako je. Gde ljudi idu? Išli su u Tursku. Turska je bila jedna ozbiljno stabilna zemlja i turista se poštovao. Više, bukvalno, od Boga. Kod njih je... I ogroman del od prihodite do AG od turizma. I kulture, svega, dolaska, biznisa, ljudi, oni su uz put radili sve. Sve znači togo prekinuvati. Tako je. Ne samo što su to prekinuli. Prekinuli su tu kulturnu komunikaciju sa Evropom, kulturnu komunikaciju sa ostalim delovima sveta. Ne radi se tu samo o ekonomskoj dobiti. Radi se o moralnoj, materijalnoj, i o svemu ostalom što generiše to da ljudi od turizma žive. Znači, prvo su uništili obalu Afrike, muslimanskom svetu. Egipat, Maroko i Tunis. Svega Turcija. Tako je. Ubili su i sve te zemlje su ostavili bez prihoda. Otišli su kod Turaka. Posle Turaka su, sad će završiti, mislim, u nekim narednom periodu će biti i Grčka. Zato je obala Hrvatske i kupljena od Nemačke. Zato su Hrvatskoj zadužili nekih desetine i desetine milijardi eura. Zato je kod njih konstanta nestabilnost. Sve dok ne prodaju posljednje što imaju na obali. Njihova obala je 400 km i više. Sad najozbiljnije obale gdje je mir, prosperitet i gdje vi možda se odmarate, Hrvatska i Albanija. Zašto prave autopute? Zašto prave tu Jadransku magistralu? Ona je bukvalno skroz povezana. I bolji je taj autoput nego u mnogim evropskim zemljama. Se procena u početunju gledaće da je kao ovaj balkanski brek na Jadransko to more potekot na narednata godina može da očekuje zgoljemeni profiti nekada okolo 40 milijardi dolari, posebno Albanija i posebno Hrvatska. Albanija i Hrvatska sa dve mnogo značajne zemlje za Amerika, bideki onaj ključen zaniv naftovod koji odio od Azerbejdžana, odnosno od Baku, treba da je sledi ta Jadranska magistrala preko Albanija Hrvatska da stiga do zapadne Evropa. I mnogo mi nasmeta deka to što je slučajalo od Turcija i to što mu se slučajalo na taj Erdogan, može bi ima svoje refleksije okolo cijelata ova situacija. V sušnost Hrvatska i Albanija treba da bila dve ključni državi na Amerikancete na Balkanskoj polostrov. I sad, gospodine Petrošić, znači nije, ko pravimo odredena analiza, možemo da očekujemo odredeni novi obidi za destabilizacije na Turcija. Po mene, prva na udar može da bide Grcija, bijeki konflikt Grcije i Turcije, nešto što nije smjegu gledali izminatite 60 godini.
Па дури Кемал Ататурк доаѓа на власт во Турција после таа грчко-турска војна 1923 година, кога енормно има иселување на христијани од Турција во Егејска Македонија, кај што се менува етничкиот состав во Егејска Македонија, и сега таа грчко-турска војна е прашање на време, по мене. Јесте, Турска има сад многу проблема. Еден од главних проблема е што НАТО пакт ги гледа сад, упалио све рефлектори према њој. Према Турција. Тако е. Значи, нема, како да кажем, она више нема кредит кој имала. Нема могучности да се понаша кој што се понаша. Нема пари. Не само, ту се ради о једној техници владања у НАТО, где ако сте са њима, имате све бенефиције, односно имате све информације. Кад сте у некој ситуација где вас они не поштују, онда немате ништа. Имате технику, ал немате ништа друго. А ви без информација техника ничему не вреди. Односно, те информације не служе само да би ви ратовале, те информације служе и за све друге аспекте и ствари живота у једној земљи. С друге стране, они су били у обавези и озбилјно су ушли у савез са Русијом. Турска и Русија не могу никада буду пријатели. Само је питање ко, кога и када ће напасти, преварити, узети, додати, одузети и тако далје. То је проста математика између них. Добро. Зато што и православци и муслимани имају исту цркву таму. Света Софија. Та, имају исту, они се истом Богу моле. То је следната тема. Гледате, Турција живееше у туризмот. Најголем дел од луѓето кои ставаа пари во Турција беа русите и руските богаташи. После оној инцидент со авионот на турско-сириската граница доведе до енормно намалување на руски туристи. Дури Путин издаде и наредба да не се оди и да не се купуваат аранжмани за празниците во Турција. Сега Турција се обесува околу вратот на Русија. Русија нема ни приближно толку сила да може да го одржува на власт тај Пердоган, бидејќи многу чини, многу пари и требат на Русија да може да одржува стабилноста во Турција и да го одржува на власт Ердоган. Русија е прихватила тај контакт из више разлога. Еден од разлога е да има везу со Сиријом, да многу лакше може да се креće територијом и тако далје, да обезбеди своју војску, да нема проблеме и да покаже свима да она на тој територији постае лидер. Што исто време одговара американцима. Као што је одговара Русима, што су они дошли у ситуацију у кој су дошли Турци. Значи, ова ситуација у Турској одговара свима. Свима, чак и Европској унији. Сви добро знамо да је Европска унија одма осудила Ердогана. За насилје, за хапшење и тако далје, и тако далје. И да је одма побунила све људе који су из Турске, поготово у Немачкој. У контрамитингу онда је Ердоган правио своје. Значи, он де год се окрене, он је сад ко слон у стакленој радњи. Де год се окрене, он сломи нешто. Он више не може да врати ни једну позицију. Са киме год разговара, мора да разговара с позиција силе. Сега русите се влезени во Сирија и во партнерство со Турција. Тако е. Тоа е премногу скапо за Путин. Посебно во ситуација кој самиот се наоѓа пред одредени економски санкции. И влезен во Украина, или во делови на Украина. Тоа за една Русија која е, може би, на пола пат да биде мокна како што беше Советскиот сојуз, е преголем товар. Може ли Путин да го издржи тој товар? Све до оног момента, докле се не отвори неко озбилно војно жариште, да речемо проблеме има озбилне Турска, Путин ќе овако контролисати ту ситуација оног момента кога Турска буде имала озбилне проблеми, он ќе морати да се повуче од Турски. Значи, не ќе моќе да издржи тај савез кој ние природан и кој многу кошта. Тај савез за Турско многу кошта. Пошто су њему осечени путеви према Европи, он има једину везу са Кином и његова веза са Турском је неприродна. Кад кажем неприродна, за мене је то неприродна веза и ја знам да та веза ће у дубокој мери једног дана довести до озбилних сукоба између Русије и Турске, кошто су вековима то било. И неки претендират на едно исто идеолошко наследство. Например, Истанбул секоја се гледал ко втор Рим. Во времето на Византија тоа било Цариград. После пропаста на Цариград, турските султани се гледале како втор пандан на Ватикан. После веќе слабењето на турското султанство и на Истанбул, Москва сакаше да биде трет Рим. Значи, Русија и тие неосманлински амбиции на турските председатели, на турските султани, почиват на Истанбул, почиват на Аја Софија. Значи, тоа се конфликтни ситуации. Една трећина турског народа може да и више и православна вера. Која владала Турско. Кој премина во Ислам. И ти људи имају исту крв кој што имају и православски. Кад кажем исту, исто су нарави. Цареградската патриаршија е во областта Фенер или во квартот Фенер во Истанбул. Значи,
и после доаѓањето на турците на Балканот и после пропаста на Византија, Цариградската патриаршија се остана тамо. Затоа што никој не жели да промени тоа наследство. Не због нечега другог, него се сто браќа. Кога кажам браќа, се сто луѓи исток порекла. Тоа дали неко променио веру или не, дали е неко стао со една страна или друга. Тоа културно наследје у суштини данас и суштина свега овога што се дешава. Затоа ти луѓи на тај начин и покушавају да врше овие преврати и могу да доведу у заблуду многи велики земји, односно да им наместе да е тај преврат легитиман, да то сад е све у реду и тако дали и тако дали. Сви су тако и довели Ердогана на власт. Исто Ердоган на сличан начин и добио власт у Турској. И он ништа учинио другачије кад је он долази, односно кад је сменјиво те људе и ставио. Сад њега доводе у ситуацију у коју су некад били турски лидери пре него што је он дошао на власт. И та ситуација ће га коштати огромних проблема, односно великих проблема оног момента кад економски почне Турска да слаби, а она је почела озбилјно да слаби. Внимавајте на таа теза, почитени гледачи, дека елитите во Турција не се доминантно османлиски. Може би станува збор за луѓе кои преминале во исламот, меѓутоа нивните бекграунди, нивните корени се со сосема различна провиненција. Например, во елитите во Турција има многу луѓе кои се со потекло од Шпанија, тоа се евреи кои бегат пред инквизицијата во Шпанија некаде пред 5, пред 6 века. Тие се населени во Истанбул, во Измир и во еден дел на Солун, меѓутоа беа клучен елемент и клучни трговци во рамки на Османската империја. Вториот елемент се она елита или аристократија кои остана од Византија. Тоа беа православци кои со тек на време преминаа на исламската вера и беа клучни во турската армија, турската дипломатија и во турската надворешна политика. И третиот сегмент или третиот елемент се католиците кои останаа со крстоносните војни или бегаа пред раката на Ватикан и се населуваа на територијата на Османското царство или Османската империја. Тие три структури станаа доминантен или клучен елемент на турската елита. И денес турската елита влечи такви корени. И многу ми насмета дека тоа што сега се случи во Турција и тоа што треба да се случи за освојување на Балканскиот полуостров или наметнување на нова радикализација на Балканскиот полуостров, всушност корените ги има во тој правец. Може се питаш, гледате, Турција е наследничка на Византија, територијално. Не мислам по религија, туку територијално. Значи, опфаќа во еден временски период огромен број на територии на држави по Средоземното море и стига до Виена. Значи се смета дека е тоа најголемата муслиманска држава во историјата на човештвото. Не постои ни пред Османското царство, ни после Османското царство поголема муслиманска држава во светот. Значи маса на држави се направени или се формирани после пропаста на Османското царство. На Средоземно море и на Балканот. Во сите тие држави Турција и денес има своју поришта. Затоа е турската служба, затоа е турската служба толку мокна, пошто бидејќи има линкови во маса на држави кои гравитираат према Европа. Не е турска служба моќна. Моќни су луѓи кои потичу с тих територија, кои држат те земле. Нихова фамилиарност и нихови корени кои се вежу за те територије где они долазе, у суштини су моќни. Шта су они урадили? Они су један од редких народа кои узимо државники, односно војсковоѓа за свих територија света. Ти луѓи, нихове фамилије, увек су имале корене према тим земљама, али су поштовали ислам. И сваки пут кога се враќале, они су биле поштоване од тих територија, потичу се тих територија, свима е било драго. Глете, многу ме еврејска крв во дел од турскиот естаблишмент, па дури и самиот Тајип Ердоган, Абдула Гюл и така натаму и така натаму. Многу ме православна крв, многу ме католичка крв. Значи, турските елити се само не се османлиски елити. Ајмо да се вратимо мало уназад. Зашто, шта мислите, зашто сада да ја вама поставим питање, зашто е папа канонизово Албанку? Мајка Тереза. Тако е. Нисам намено реко Мајка Тереза, него кажем зашто е канонизово сада Албанку. Агнеса Боједжио. Гонца Боједжио. Тако е. Алојзе Степинац во Хрватска. Ali зашто сада? Албанија е направена под диктат на Ватикан 912 година да биде брана на доаѓање на христијанството на Отранската врата. Оног истог момента, кај Ердоган почел да има проблема, то се одма десило. Значи, истог момента, значи, можете да гледате и ту корене зашто е некој напао и покушао да изврши државни пуч. Дали су муслимани покушали да го обори? Или некој други? Дали е ово био религиозни рат? За мене јесте. Дали ови луѓи кои су покушали да изврши државни пуч у Турској су припадали некој другој религији? По мене јесу. Јако су они турци. Јако се моле у исламу и тако далје,
možda pripadaju nekome drugome. Koreni svih naših problema leže u našoj istoriji, odnosno u onome ko smo mi. Vidite, onaj film Noš ili ona knjiga na Vuk Drašković. Kako je? Koga Alija stanova Ilija. Pa, te, to je genezata na sve ono što nije sme go pominjali niz vekovite. Da, ali... I site nijeme znajenje koreni za našoto minuto do odredana granica i do odredana točka do koje ni odgovara. Posle toa nikoj nema nikakve informacije. A znači slušno li... stuka na balkonu, site nije sme naši i vaši. Poteknuvamo od nešto, se transformiramo vo nešto drugo i zaboravamo na to. Zato se ubivame toliko brutalno. Jeste, ali... Ne sakame da se doznaje istina. Ovaj, samo te stare knjige religiozne mogu da ispričaju priču ko je ko. Ko kome pripada, ko je čiji. I zato se uništio Sirija. Tako je. Zašto treba se dokaži. Staroramejski jezik mora da se uništi. Da, to se uništio Sirija. Tako je. I tamo je kolevkata. Oni su morali da sruše, oni su morali da sruše mnoge... To isto bilo sa Irakom. Ako se sećate, ja mislim, tamo bilo oko 8% ljudi koji su bili katolici. Sve su ih proterali. Šta je sa Sirijom? Svi su proterali. Ko se buni protiv toga? Niko. Ko vidi religiozni rat u Siriji? Treba dve civilizacije da iščeznat. Da ih nema. Da ne nema da tragi. Nema. Ne, nema, ne da ih nema. Da budu pokorene. Niko nikad neće da civilizacije iščezna. Oni uvek hoće s njima da zrađuju. Jel? Tako sa starom Vizantijom. Su ostavili delove u Turskoj. Ne uništavaju oni nikad sve. Niti ovi uništavaju islamu sve. Da, da. Niti katolici elita, hoće drugi. Na Vizante se ostana i pa, u ramke ono Osmanlijsko to carstvo i tije beja diplomati, tije beja ministri za nadvršnje raboti, tije beja glavni na Carigradska patrijaršija. A duri fanariotite vo jedan period ko oslabe Osmanlijskata imperija se glavni vo generalštabot. Ali znate zašto? Fanarioti to se Grci koji preminuvat vo islamska vera. Znači. Pa na njima uvek možda radite kad su kod vas kući. Sa njima uvek možete se dogovarati. Na njih uvek možda utičete. Uvek možda i kupite, platite. To su samo ljudi. Gledajte, šujka taj Erdogan. Glaven je prijatelj mi je Fatula Gülen. Znači čovjek od kojeg nosi na vlas. Čovjek od koji ima isključitelno mokni uporište na Balkanot. Znači prvite vlaganje na Turcija na Balkanu od 90. godine odat preko Fatula Gülen. Site nevladine organizacije. Medijumi, televiziji, dnevni vesnici, nedelnici, što li ne, pa duri biznesi, učilišta, školi, univerziteti, si finansirani od njega. Cijelata mreža koja je podosna mu služeša na taj Erdogan je napravljena od Fatula Gülen. Tok mu tuk tako na Balkanu. Tako oni su zajedno radili od 88. godine, ako se ja dobro sećam. 90. godine oni su prodavali ogromne količine oružja. Kako Albaniji, tako Hrvatskoj, odnosno Bosni i tako dalje. Između ostalog, radili su i mnoge druge stvari koje su zakonom bile zabranjene. I tada su bili najbolji prijatelji, stvorili ogroman kapital. Rekao sam vam, najveća greška Tajipa Erdogana je bila u tome što nije hteo da radikalizuje stvari na Balkanu, što nije hteo da pusti izbjeglice prema Evropi i tako dalje, i tako dalje. Mi bi imali haos da je on popustio zahtevima radikalnih elemenata koji su hteli da sravne Evropu sa zemljom. Znači, on ima neke korene koji vuču prema nama. Kad kažem koji vuču prema nama, i nije toliko zao koliko smo mi mislili u odnosu na sve ono što se nama dešava. Dobro, ovo je Fatula Gülen. Da li je to seriozan igrač? Ne da je seriozan, on je previše ozbiljan i opasan finansijski. Iza njega stoje stotine hiljada ljudi. U ekonomiji, u informacijama, u tajnim službama, on nema koga ne poznaje. Bila deka raboti za dve isključitelno mokni. Jeste, ali su ga sada izbrisali. Onog momenta kad su ga stavili na mesto na koje su ga stavili, on više ništa ne može da radi. I njemu je trebalo uzeti kapital. I njega je trebalo uništiti kod Tajipa Erdogana. Grupe ljudi koji su sve ovo smislile, one su smislile da se otarase mnogih. Pitanje je ko je smislio sve ovo da ih dovede u situaciju da oni ne mogu da funkcionišu. Gospodine Petrušić, znači bogatstvo to Tajip Erdogan go pravi na Balkanot. Tako je. Mokta koje go nosi da bide premijera, podosna i predsjedatelna Turcija, prethodno gradonačelnik Istanbul, je pravi na Balkanot. Trgovija na čovječki organi, trgovija s oružje. U prethodnom intervju kažahme da vi je stimale zadaća da ga eliminirate. Deka 92. godine do 97. godine, odnosno do 99. godine, on je bio jedan od glavnih trgovaca oružjem na toj teritoriji. Pričam po onome što sam imao dokumente ispred sebe. Znači pričam o službenim dokumentima, ne pričam o rekla kazala. Tije luge koji su robotuva s od njega od 92. do 97. godina se svega nezadovoljni od načinot na koji toj vlada je vo Turcija i načinot na koji Turcija penetrira ili dođe na Balkanskoj polostrov.
To li je ključot na problemu? Ključ problema svega toga što Erdogan ima je što je mnogi ljudi isključio da mogu više da koriste te finansijske usluge koje imaju dozvoljavo u jednom izvesnom periodu, odnosno da oni mogu da rade šta hoće. Znači, ta moć kad su ga doveli na vlast i to vreme koje on s njima deluje bilo do jedne granice. Posle toga on je počeo da pravi jedan svoj svet. Da uzima mlađe ljude u politici, da isteruje te starije, počeo da menja generale. Biznis od ovoga zima, trgovija su nafta. Za njega je Turska postala tako. Biznis. I u toj biznis nemaš mjesto za mnogo luge. Koji su ga doveli na vlast. Na vlast. Ali a koji su poteklo od balkanske ekologije. Tako je, ali je počeo da zapošljava neke generale koji nisu kompetentni, koji nisu uopšte ni bili generali. Počeo je delove ljudi, familije i tako dalje. Slična ona politika kad dođete na vlast pa sve oko sebe što imate zaposlite. Počeo je da korumpira u ozbiljnoj meri sa nekompetentnim ljudima tursku vlast, odnosno vojsku, policiju i tako dalje. I to ljudi tamo nisu trpeli. Kad kažem nisu trpeli, bili su nezadovoljni. Zato nisu ni reagovali odmah kad su pokušali da ga smene. Inače sva vojska i sva policija bi se digla odmah i pohapsila te ljude. I u suprotno, da je vojska pokušala da ga baci, ona bi ga bacila za 2 minuta, sve bi pobila. To bi imalo najmanje 1000, 2000, 3000 mrtvih. Vi dobro znate kakva je to armija, koliko oni kad napadnu znači, kurde. Znači, sušnost, Erdogan treba da bi da smenat od Lugeto, od Balkanske, od polostrov koji se nezadovoljni od njegovo to vladenje. Od nekoliko svojih prijatelja, ako ja mogu da definišem to onako najbliže, nekoliko svojih saveznika i prijatelja koji su ga nekad doveli na vlast i koji su bili najbliži njemu i koji su najviše novca napravili na Balkanu, odnosno oko rata koji se desio na Balkanu i mnogih drugih stvari, odatle je počelo da potiče to njihovo veliko bogatstvo da bi došli na političku vlast, nisu bili zadovoljni načinom kako ih je tretirao, odnosno načinom kako je reagovao na ovim teritorijama gde su oni trebali da postanu gazde. Pustite vi Albaniju, Bosnu, Sandžak, Makedoniju, odnosno sve te zemlje dole. Oni su tražili da budu gazde tu. Ko je na vlasti, to je najmanje bitno. Bitan je to. A taj trebaš da im go vozmaži, taj Erdogan. Tako je. Ne, on im je do sada sve to davo. Zašto bi on došao u Sarajevo? Da podrži Aliju Izetbegovića kad su bile ogromne tenzije političke između mnogih zemalja ovdje u regionu. Zašto bi otišao u Sandžak? Zašto bi otišao u Prištinu? Zašto bi otišao u Tiranu? Šta će njemu to kad ih Turska štiti, kad su oni na sat vremena leta aviona? Kako mi možda ugrozimo Albaniju? Kako možda ugrozimo Kosovo? Kako možda ugrozimo Sandžak ili da ugrozimo Bosnu i Hercegovinu? Gospodine Petrović, ako ti ne se zadovoljno od politikata Erdogana i ako očekujeme građanski nemiri, građanski protesti, dori građanska vojna u Turciji, to znači da na mjesto Erdogan bi možel da dojde i mnogo poradikalen Erdogan? I dalje ako na mjesto na ovaj Erdogan i nova Turcija, dojde i nekoja nova Turcija, ne mislim samo na Turcija, mislim na odredena islamska država koja može da go radikalizira regionat. Togaš nije sušnost, možeme da se zaprašame kada je odi celiot region i koliko može da bude opasna jedinata novi region ako dojde neko nov Erdogan ili neko nova Turcija. Nema šta ako. Erdogan neće ostati zaživotno sigurno da bude predsjednik dugo godina. Erdogan kad bude otišao, bit će mnogo problema na Balkanu. Što podrazbirate po to mnogo? Mnogo problema znači da će ti sukobi koji će se desiti u Turskoj, koja je sada razjedinjena ozbiljno, znači posle ovih hapšenja i svega ostalog... 26.000 luge. Tako je, ali to su školovani ljudi, to su oficiri, luge to su pukovnici, generali, to su ljudi sa novcem, imaju familije u inostranstvu. To više nije to. To radi se o nekih 2 do 3 miliona ljudi ozbiljni koji imaju kapital i koji imaju veze svuda po svetu. I ti se veke protivnici Erdogan. Od tih ljudi, možda je samo 1000 ili 2000 ljudi učestvovalo u stvarnim nemirima protiv njega. Svi ostali su nevini. Samo nisu trpeli njega, nego su ga kritikovali. Sad, kogod šta kaže, on je uhapšen odmah. I ušte jednaž da rezimiram ili da povtorim što je suštinata na planot za da se destabilizira Erdogan, Turcija i celiot Balkanski polostrov, da bijat naseljeni 40 milijoni muslimani koji poteknuvato 40 muslimanske države v svetot na teritorijata na cela Istočna Evropa i na toj način ti da stanat nekada 10-15% od naseljenjeto v Istočna Evropa i na toj način da može da bide destabiliziran i ovaj istočan del na evropskiot polukontinent. Ako Erdogan beše brana koja ne dozvoljaše povoljamo dolaganje na begalcite v Evropa i beše silen i možeš od toga da go pravi,
Дали сега слаб Ердоган или некој нов Ердоган ќе отвори браната не, и ќе овозможи маса на бегалци кон Европа? Ердоган е завел диктатура. За момент то савршено функционише у Турска. Нема никакви проблема, зауставени су многи приливи избеглица. И дали, кад кажем избеглица, не ради се ту општо избеглица. Radi se o jednoj strukturi ljudi koja je htjela da islamizira Balkan, odnosno dobrim delom da uvuče izbjeglice u delu istočne Evrope gdje nisu bili. Ne izbjeglice, ljude islamske veroispovesti, pardon, ja sam se loše. Ako se dobro sećate, kompletna strana od Kadiza, odnosno od Portugala do same centralne Evrope, odnosno do Beča, je islamizirana. Ozbiljno. Znači, ozbiljno svuda po Evropi islam je ušao. Sad je trebalo to isto uraditi u istočnoj Evropi. U istočnoj Evropi koja ima 400 ili 500 miliona stanovnika, uopšte nebitno da li sam pogrešio u cifri toga, trebalo je uvesti bar 10% da bude islama. Onda možete da manipulišete sa tim narodima koji se tu nalaze. Oni su imali za taj cilj. Šta nije funkcionisalo u svemu tome? Što su svi hteli u zapadnu Evropu. Nijedan musliman nije hteo u istočnoj Evropi dostane. Niti hoće dostane. Svi hoće u zapadnu Evropu. Onda su zapadne zemlje shvatile da su pogrešile pa su stopirale to. I tu je mogo samo da im pomogne, samo Erdogan. Kome to nije odgovaralo? Ljudima sa Balkana, koji bi najviše dobili islamizacijom ovih delova teritorije. Jer bi postali mnogo veliki. Imali bi direktnu vezu s Turskom. Kapital bi bio ogroman. Zato im je bila najpogodnija Albanija, koja ima izlaz na more, koja ima baze, koja je odvojena sa strane, koja je čuvana od Kosova sa jedne strane, koja je čuvana od Albanaca u Makedoniji sa druge strane, u Grčkoj sa treće, u Crnoj Gori sa četvrte i u Italiji sa pete strane. Znači, zaštićena ko beli medved. Nikome se nije davalo to carstvo. To nije bilo carstvo, to je bilo više nego carstvo. I čitav svet se priklonio tom carstvu i dali su im slobodu da rade šta god hoće. I onda Erdogan rekao stop. Ne može to, ne može to. Kad kaže ne može, počeo je malo razloženju politiku, počeo da dogovara sa Evropljanima, sa Amerikancima, s Rusima, sa svima je počeo da razgovara. Prvo je sa Rusima imao ozbiljne probleme, pa je to izgladio, malo vratio. Onda su Amerikanci rekli ne može, Evropljani su rekli molim te zaustavi priliv tih ljudi koji dolaze iz 40 zemalja. Znači to nema nikakve veze sa Sirijom. Zaboravite Siriju. Sirija je najveća medijska prevara koja postoji u 21. veku. Znači, najveća medijska prevara. Znači, od 40 zemlje. Tako je. Prvenstveno muslimanski zemlje. Sve muslimanski, ne prvenstveno. Nego sve. Dolaze ljudi iz Indonezije, iz Pakistana, iz Uzbekistana, iz Alžira, Maroka, Bangla, iz čitavog sveta. Znači, najveća evropska prevara je da se radi o migrantima iz Sirije. I tije Sirije. Treba da bijat naseljeni vo delovi ili vo državi na istočna Evropa. Tako je. I da bijat 10-15% od naseljenjeto vo ovije države. Znate li koliko je to? Blizu 40 miliona ljudi. Mi beše čudno, na primjer, zašto Višegradska grupa, ili Češka, Slovačka, Polska i Slovenija, imaat svoj policijski sili na granicata među Makedonije i Grcija. Nema ni tu jedan logičan odgovor, da vi kažem. Што Словачка, например, би имала полицајци на македонско-грчката граница да ја чува таа грчка граница од бегалци, од Сирија, како што се рече. А шта мислиш, зашто? Па, веројатно, знаеле за овој план дека треба... Зато што ови хоќе да купе наше, могу да прођу, да купе когот, кога нас има швецар, кога хоќеш. Да, бидејќи бил планот, очигледно да бидат населени во Источна Европа, и дека овие сакале да имат контрола на целиот тој процес. Зашто су бугари дозволили приватним групацијама криминалаца да чуваат граница? Приватним групацијама криминалаца су дозволили да чуваат граница и да ги враќаат во Турску. Бугарите направија друга работа, например, они не дозволуваат нове сиромашни бегалци, како што ги велат, да поминуат низ територија на Бугарија, меѓутоа масовно на луѓе со пари им дават бугарски државјанства. И денес во Бугарија има останато многу повеќе во наводници бегалци, него што има во Македонија, например. Јесте, али у Бугар... И ще добија бугарско државјанство. Јесте, али ти луѓи кои долазе во Бугарско, долазе с пуно пара. Да. Нима није потребно обште не дидути. Пола Софија имат купено. Tako je. Isto kako što albanskata mafija imaš okupeno pola Sofija. Ali sve te migracije koje se dešavaju, navodno kriju se pod plaštom Sirije. Kakve veze Sirije ima s time? Kakve veze Sirije ima sa... Dobro, sve ako go nema Erdogan, koji će biti brana na to? Niko. Doći će do ozbiljnih sukoba. Došlo bi do ozbiljnih sukoba u samoj Evropi, na granici. Narod bi počeo da se buni. Kad bi, recimo, nekontrolisano ušlo 5-6 miliona ljudi tim put.
Иако ја прифатиме тезата дека Турција беше клучна држава од која зависи стабилноста на Блискиот Исток и на Балканскиот полуостров, тука се постава прашањето која беше мотивацијата за целата ова конструкција околу Тајип Ердоган. Според сите анализи и според тоа што го кажува Петрушич, главната поента е како да бидат населени некаде околу 40 милиони муслимани со потекло од 40 држави во светот, кои се доминантно муслимански, на територијата на Источна Европа. Некаде пред 3 месеци македонскиот претседател имаше пресконференција кај што најави масовен бран на нови бегалци, не од Сирија, од Африка и други муслимански држави. Подоса министерот за внатрешни работи изгледа во Македонија со едно или две интервјуа кај што најави нов бран. Се очекуваше некаде после 15 мај, па почетокот на јуни и така натаму и така натаму, и тоа не се случува. И некаде средината на јули има обид за пуч на Ердоган. Дете, кога човек ги поврза овие работи, ако првенствено му делуваат како изолирани ситуации и случаи, кој ќе ги поврзи во еден контекст, добива една сосема друга слика. Значи, имало проект на кој сериозно се работело. Yes, само благодарејќи на среќа можеби не дојде до реализација сега за сега на тој проект, но тоа не значи дека нема да се случи во наредниот период. Ние ту само тај аспект Ердогана срушити, односно уништи. Ако се добро сеќате, Русија и Европа су пресекле своје економски комуникација, везе кои су имали физички путем. Исто е сад урађено са Турском. Исто. Значи, са Турском ви имате тотална стабилност и сад тај бизнес почиње полако да се губи. Ако дојде до било каких сукоба унутрашних, то ќе тотално престати. Знаете ли шта Европа губи? Све што је увозила на Блиски Исток, све што је рађено, највећи партнер Европе е била Турска. Што можеме да очекуваме и што ќе се случува на Балконот во наредните 12 до 24 месеци? Може би нова форма на арапската пролет. Меѓутоа сега во една многу, многу посилна експлозија која може да го дестабилизира целиот овој регион. Што очекувате да дека ќе се случи? Ја не очекувам, ја само кажам да Ердоган не може више да поврати власт. Нема никакви ни теоретски шанси да задржи неку озбилну стабилност со свим овим што ради. Само е питање кога ќе брана да пукне. Добро. Како тоа ќе се рефлектира на Балканот? По мене, ако не заштити Ердогана, тоа ќе се рефлектирати тиме да ќе Балкан бити преплавен тим избеглицама, а да после тога никој више неќе контролисати ситуација, него да ќе морати у неком војном смислу да заштити те граници. Значи, граници ќе буквално бити под војном обсадом да ви не дозволите да те количини луѓе уѓу, али онда ќе сте угрозити Грчку, онда ќе сте угрозити Бугарску. Онда ќе дојде до озбилен конфликт измеѓу. Више никој не ќе контролисати ситуацију везано ни за те несреќници кои ќе бити у вакууму, ни за Турску која не ќе имати могуќности да заштити да ти луѓе дојду, а онда ќемо со осталих страна што сте ви рекли из Африке и одакле ќе почне известна количина луѓе ќе имати идеја да иде према Европи и онда ќе настати нека врста хаоса. Така да у данашње време, ако су луѓе паметни, сви ќе се борити да тај Ердоган буде нама жив и здрав и да он буде на власти у наредних 4, 5, 6, 10 година док се ова ситуација не смири. Јер он нам е једини излаз да ми имамо неку стабилност на нашим територијам. И зато подржавам и Русију, и Америку, и Европску унију да га оставе на власти. Значи, подржавам кад би го оставили. Ако он нама буде настрадо, буквално ми смо надрљали. Кад кажем надрљали. Значи, човекот кој вие сте го имали на нишан во 90-те години, кој работевте за француските служби, сега сакате да остане на власт, бидејќи тоа е на некој начин гарант на стабилноста на Балканскиот полуостров. Не само на Балканскиот, но на Блиски Исток. Никој више неќе контролисати многи ствари кои се везани ни према Сирија, ни према Ираку, ни према Курдима. Ни... Ако падне тај Ердоган, па ја и Сирија. Сирија ќе имати најкрвави и могучи рат ако се прелие, значи оног момента кога нестабилност дојде у Турској, нема ко кога неќе више јурити. Веќе војната е на границата на Израел. И тоа оно што говориме ние во три интервјуа. Па поспомнуваме 2016, 17, 18. Може би не се погодуваат точно во децимала работите, меѓутоа процесите се тие. Значи, Израел мора да биде финалето на целиот процес. Блиски исток есте то финале. У суштини, Тајип Ердоган е еден од клучних личности кој е некад и креирао оваку ситуацију. Само нима некад тој измакне контроли. Немојте мислите да озбилне стране службе, односно озбилне ове службе кои се баве свим овим проблемом, не знају за све тоа и не држе га сад физички. Значи, господин Петрушич, ако добро ве разбирам, ако дојде до нестабилност на Турција, спонтано или стимулирано,
тогаш арапската пролет е мачкина кашлица во споредба со тоа што ќе се случи. Еден кроз еден. Ово сте овај најбоље рекли. Читавог живота, сви луѓи кои се иоле баве политиком, односно кои се баве неки мозбени стварима и кои прате те држави. Све исламске земји на светот, односно сви луѓи у којима е ислам примарна религија, се уништени во односу на Турску, затоа што Турска е едина земја која има корене свуда на светот. Реков сам, има корене свуда на светот. И може да подиже масе де год хоче, јер у нивовој држави живе луѓи из читавог света. Значи, из читавог света живе у Турској луѓи. И она е затоа и опасна, кога се сукоби појаве кој неја, они могу да се преливу де год хоче, или да имају утицаја на неке друге земје да ги подржавају, или ти луѓи да учествују со нима, и да долазе кој них, или да се враќају и тако далје. Добре, ако се сеќате, Тито е имао озбилен савет со Турском 1952 година. Озбилен. Значи, Тито е имао озбилен савет со Турском државом. И со Грција. Тој е балканскиот. Тако е, али многу више со Турском него со Грчком, верујте ли. И тоа што ни е посебно важно и што посебно или особено не интересира нас по Република Македонија е што ќе се случи во Македонија и какви конјуктури можеме да очекуваме во наредните 12 до 24 месеци. Во минатото интервју проценивте дека од март до септември треба да има одредени облици на дестабилизација на Македонија. За среќа не се случи тоа. Каде промашивте во проценката? Тако е. По мене е тоа требало да се деси, да е наставлен талас миграција кој е био и он не би другачије могло да биде зауставлен осим неким таквим актима. Ако сте добро пратили у Француској, ви сте видели да неколико пута се десили терористички акти. Али ти терористички акти кои су били наручени, односно тој постоо бизнис, нису се дешавали за време светског првенства. Дали е тоа могуќе? Па ние е могуќе. Значи, да е све тоа наручено. Тако исто е требало да се деси на територија Балкана, односно у Македонија, да се наставило со миграцијом, да ни е дошло до пуча против Ердогана. Тако да е таа ситуација блокирала, односно замрзла многе догаѓаје на нашој територија и одложила ги за неко будуќе време, ако дојде до новог талас миграција, он другачије не може да се заустави, осим да се испровоцира, направи, уради или од стране тих луѓи кои долазе еден терористички акт, или од стране саме држави да би могла да заустави, односно примени неке мере кои се необходне да би дошло до заустављање читаве ситуација на овим нашим територијама. Значи тоа што не се случи, не значи дека нема да се случи во иднина. По онаме што ја знам и по математици кои упознаем, тоа су немогуќе ствари да се не деси. Ако овие балкански играчи или луѓе со потекло од Балканот, кој бе дел од естаблишментот во Турција или дел од најблиските соработници на Ердоган, кои го носат на власт, а се сега незадоволни од него, ако тие луѓе успеја или успеат да го натерат во наредниот период Ердоган да функционира така како што тие сакат, што ќе се случише во Македонија, Бугарија, Грција, Албанија, Косово, Санџак и Босна и Херцеговина, тоа се државите. Ти луѓи немају намеру да разоре ова територија. Ти луѓи имају намеру да владеат овим територијом. Тоа им не е дозволи Ердоган. Они су затоа теле да га смене. Они немају намеру да уништат ни едно од нашите земји. Имају намеру да ја покоре и да ја контролишу економски, односно да нивните инвестиции биду главно у тој земји. А оног момента кога имају нивните инвестиции, онда хоче да исламизирају те земји. Добро. Што очекувате се случи на Балканот и во Македонија? Имате ли некоја проценка? Не, имам процене, али те процене о којима ја причам, зависи од тоа што ќе биде у Турској. Значи, Турска е едини параметар понашање у Турској, односно ситуација која се деси с Ердоганом према Балкану. Докле год Ердоган е стабилен и докле год тоа функционише, све ово што се дешава на Балкану може да се контролише. Тука некаде е крајот на нашата вечерашна емисија. Останете со нас, погледнете и рекламите и подоцна се враќаме да одјавиме емисијата.